Продолжуваат активностите на јавното комунално претпријатие Водовод и канализација Прилеп во насока на промена на старите азбесно-бетонски цевки со нови полиетиленски. Во овој момент на улица Јоске Ордановски заменуваме околу повеќе од 500 метри стара линија со нова полиетиленска, 330 метри секундарна линија со диаметар ФИ 90 и прифаќаме 36 куќни приклучоци и еден приклучок во зградата Табана со околу 30 корисници, значи околу 70 домаќинства. Веднаш по завршување на активностите на улица Јоска Јордановски, продолжуваме на улица кај Први мај, каде што ќе пуштиме нова полиетиленска цевка во должина од околу 70 метри со диаметар ФИ 63 и ќе прифатиме нови седум куќи, нови седум приклучоци со цел квалитетно да ги водоснабдуваме. Во исто време завршивме вчера, работевме на изведба на нова канализациона линија на улица Трети ноември, продолжуваме со активностите за замена на водоводните линии на булеварот. На улица Савска продолжуваме да изведуваме канализација со цел сите домаќинства во Прилеп да имаат фекална канализација и на повеќе други места во градот. Морам да ја спомнам уште и Архимедова, каде што ја ставиме во функција атмосферската канализација, ќе изведиме околу 100 метри нова фекална линија и замениме повеќе од 200 метри водоводна линија со нови полиетиленски цевки.